Вработените во локалната самоуправа, во јавните претпријатија и институции, како и членовите на Советот на општина Кочани, реализираа акција за пошумување на околината на споменикот на слободата. Активноста е во рамки на проектот за оформување парк шума на ридот Локубија, каде што се наоѓа објектот, а истовремено се реализира и во пресрет на одбележувањето на Денот на пролетта. Гледано од осовината на споменикот, лево и десно по 40 метри, се прави појас во широчина од 6 метри, зелена патека, која е подготвена и која ја озеленуваме со претежно застапени садници, дуглазија, односно еден вид бор. Карактерот на растението е дека најбрзо напредува во текот на една година. Веќе ги посадија над 150 садници, а локацијата има можност од околу 220. Просторот околу спомен обележјето ќе се озеленува и со десетина култивирани садници платан и белдаб, а на целата локација е вцртана изградба на три детски игралишта. Освен намерата за облагородување на просторот со нови садници, идејата на локалната власт е повторно да ја заживее локацијата, што беше едно од главните собиралишта на младите, а на кое се организираа културни и забавни содржини. Минатата година дел од овие активности беа обновени, а се очекува да продолжат и годинава. Инаку, општина Кочани претходно изготви идејно архитектонско решение за парк на ридот Локубија, со кое се предвидува тој да опфаќа површина од над 130.000 метри квадратни. На целиот простор е планирана изградба на видиковец, патека за маунтбајк велосипеди, универзално спортско игралиште и простор за настава во природа.